Добро дојдовте во Ти ќе ми кажеш. Уставниот суд донесе одлука со која на председателот на државата му се даде право да помилува лица осудени за изборни измами, педофилија и трговија со дрога. Уставниот суд повторно му дозволи на председателот да може да помилува кого сака, па и осомничени за изборни кражби. Туф, драма, бре. Па тоа шатори, па автобуси, па спонтана ноќна мобилизација на јавна администрација, сендвичи, греена ракија, полиција, па тоа кордони. А зашо? Зашо? За најобична економска мерка, како еден каталјон до сега што се донесени за Македонија да е лидер у регионот по doing business. Опозицијата наивна као што е, и стварно помисли дека председателот ќе почне со помилување, уште рано са бале доека мие зуби и дигна народ за џабе. После се сети дека искочи глупа, али тоа ти е која не размишljаш на време. А што се дешава уствари? Уставниот суд па не носи одлука за нашите домашни преваранти на избори, педофили и трговци со дрога. Па носи одлука за привлекување странски изборни преваранти, педофили и трговци со дрога. Пошто е забрането рекламирање пред избори, власта, лукава као што е, прави скриена кампања, промовира нова мерка за привлекување странски инвестиции без никој да се сети. Коба ја ги помилување од председателот, како да не, шие ми га Джуро и така натаму и наму. Овака е најавено да стане славно за сите дискриминирани и неправедно осудени криминалци од странство што се занимаваат со овој бизнис, па да слушнат и да си дојдат овдека, да си добијат слободна сива зона кај нас, простор и најбољи услови за развијање на бизнисот, што до сега го криеле кај нив од нивната полиција. Владата шо прави? Кај нас им обезбедува инфраструктура и се што им треба за да прават бизнис. Да речеме, за криминалци за избори. За некоја сума кеш странски капитал, владата обезбедува гласачки кутии. Криминалците шо прават? Ги кршат! Обезбедува фантомски гласачи, криминалците шо прават? Гласат! Обезбедува човечиња, криминалците ги влечат за уши на гласање. Обезбедува станчи од 50 квадрати, криминалците ги полнат со по 50 гласачи на иста адреса. Обезбедува лифтови, криминалците ги расипуваат за да не дојдат пензионери на гласање. Владата субвенционира по 1 евро за гласач. 50.000 гласачи, 50.000 евра. 500.000 гласачи, 500.000 евра. Да не е малку. За додатен кеш, у пакет, влага и обезбедено државјанство, лична карта, стан или куќа заедно со помилување и други разни повластици. Ево, педофилите, например, се ослободени од данок ако запослат млади и помлади од 20 години. Ако може у странство да се купува државјанство за $1.000.000, зашто да не може кај нас за $1.000.000, може и поевтино. И најважното од се, што е најважно од све, со овие слободни сиви економски зони и оваа одлука на уставен, па се оправа една тешка неправда, еден тежок дефект у уставот. Кој беше до сега председателов на нашава држава? На што ви личи? На што личеше и на што ви личи? Англиска кралица, домазет, има слика нематон. Сте го слушнале нешто да каже? Па не сме. Не дека не знае. Вржани му се руките со уставот. Ништо не сме да пипне. Овака, со ова одлука, добиваат вржани раце. Па председател, бре. Па татко на нација. Помилува кого сака, кога сака и колку сака. Па кој ќе се размафта со таа руките. Па лево, па десно. Па, диригент, Бечка филхармонија. Па со лева рука иде, помилува педофилија. Па со десна иде таму, помилува за трговија со дрога. И со двете руки иде, онака иде. И помилува за изборен криминал, крещендо. Па да, се знае каде највише капитал кај иде. Значи,
Апелирам во иднина да не се зима све здраво за готово, се шири паника и да се брани тоа што го гледаме, да го браниме тоа што го гледаме, а не тоа што ќе ни го кажат и што ќе донесат одлука. И да се продаваме тамо за греена ракија, што знам, барикади, и ќе одиме у Скопје ноќе по пижами и така натаму. Значи, толку денес за мене, од мене за вас. Дојдоње пријатно. Абе, донесува тоа сендвичите. Нема за џабе да работам за ова СДК. Исклучи камера.